Почнувајќи од лани па до 2027 година, Рено ќе лансира осум нови возила надвор од Европа, вклучително и пет во сегментите Ц и Д, со цел да ја позиционира марката во сегментите што создаваат најголема вредност. Амбицијата на Рено е една од секои три продажби надвор од Европа да биде за хибридно или електрично возило во иста временска рамка. Филанте е развиен и дизајниран од страна на Рено Кореа. Позициониран е во сегментот Е и подставен над останатите кросовери на групацијата, како што се Кардиан, Бореал и Колеос. На врвот на гамата, овој препознатлив и смел кросовер ги задоволува потребите на пазарите во Јужна Кореја, земјите од Персискиот залив и некои земји од Латинска Америка. Производството треба да започне во фабриката во Бусан во Јужна Кореја. Рено е шкрт на технички податоци во оваа фаза, но нагласува дека Филанте ќе користи надградена верзија на целосната хибридна E-Tech погонска единица, која ќе испорачува 250 коњски сили и комбинира динамични перформанси и ефикасност. Овој премиум кросовер ќе биде лансиран во Јужна Кореја во март. Потоа започнува дистрибуцијата во дел од Латинска Америка, во Колумбија, Чиле и Уругвај, а потоа во заливските земји на почетокот на 2027 година. Рено Филанте ја симболизира индустриската и технолошката експертиза на Рено Кореја со дизајн и возачко искуство прилагодено на локалните очекувања.